Доктор Сашко Николов е првиот македонски кардиолог регистриран во Европскиот бифуркационен клуб. Овде членуваат стотина интервентни кардиолози од Европа и надвор од Европа. За Штипи за Македонија Николов е првиот представник во ова здружение. Сите сложени стентирања кои се направени изминатите 10 години во клиничка болница Штип се презентирани на светските интервентни кардиолошки конгреси во Европа и во светот. После долги години презентации, после долги години тешки интервенции, работење успешно извршени тешки интервенции, во јануари 2024 година добив покана да бидам дел од Европскиот бифуркационен клуб, каде што професорот Ив Лувард, да наречем и основачот на ово здружение и иноваторот на голем број бифуркациони стентирање, лично ме покани во да бидам дел од овој семинар, од ова здружение. Така да после 4 месеци поминување низ бордот на Европскиот бифуркационен клуб, вчера добив официјална покана за да се регистрирам и да бидам дел од ова елитно интервентно кардиолошко здружение, каде што членуваат 50 доктори од Европа и уште 50 доктори надвор од Европа, односно од останатите дел од светот. Во ова здружение, всушност, се собираат еднаш во годината сите интервентни, овие стотини интервентни кардиолози, ги дискутираат типовите на стентирање кои што се извршени, како се извршени, ги сумираат искуствата, вадат статистика и ги пишуваат протоколите, Штип ќе биде ставен на висока позиција во Здружението на интервентни кардиолози, а гордост е и за цела држава. Со помош на посветината работа на целиот тим во клиничка болница Штип, вели Николов, се стигна до ова високо ниво. Мене лично ова представува едно од најголемите достигнувања во мојата професионална кардиолошка кариера. Благодарејќи на мојот тим од кардиолози и доктори во клиничка болница Штип, средниот медицинскиот персонал, технолозите, директорот на болницата и па и останатите колеги кои што несебично се борат за подобрување на условите за работа и давањето на соодветни и најсовремени третмани према нашите пациенти. Со гордост кажувам дека заедно со мојот тим успеавме да стигнеме во елитата на интервентното кардиолошко работење. Така да ова за нашиот град е огромна работа, бидејќи Штип ќе биде ставен на висока позиција во Здружението на интервентни кардиолози, а тоа од друга страна ќе даде една почетна позиција за сите мои колеги да се надградуваат и да бидат дел од ова здружение. Николов посочи дека ова ќе биде само почеток на се она што следува во медицината, особено во интервентното кардиолошко работење.